Владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ направи многу за Велес и велешани, се огласија од Општинскиот комитет на владеачката партија. Оттаму потенцираат дека во текот на изминатите 4 години беше комплетирана првата фаза од хидросистемот Лисиче, а велат дека и во манифестот за реформи и развој е предвидена реализација на втората фаза од реализирањето на овој проект. Во следните 4 години ќе се реализира следната фаза во вкупна вредност од 4,5 милиона евра, со која ќе се изгради цевковод во должина од 6 километри до езерото Младост. Тоа ќе се овозможи ревитализација на водите од езерото Младост, дополнително тоа значи можност за наводнување и уште 1600 хектари земјоделско земјиште. Преку моделот на јавно-приватно партнерство ќе се овозможи и изградба од три до пет мали хидроцентрали, инвестиција вредна 3 милиони евра. Во зависност од финансиските можности на владата на ВМРО-ДПМНЕ, во наредните 4 години ќе ја разгледа и опцијата за изградба на уште еден цевковод од 22 километри, со кој ќе се овозможи наводнување на вкупно 4300 хектари земјоделско земјиште, инвестиција вредна над 20 милиони евра. Почитувани, проектот Хидросистемот Лисиче е една од најкрупните и најзначајните работи која е направена за Велес и велешани. Со ова трајно ќе се реши проблемот на водоснабдувањето и наводнување на земјоделските земјишта во Велес и Велешко.